70 ученици и професори од Средното општинско училиште „Димитар Влахов“ од Струмица интензивно работат на подготовка на маската за учество на Струмичкиот карневал. Годинава главна инспирација им беше кактусот, со цел, како што велат, да ја символизираат истрајноста и упорноста на ова растение. По струмички ескими, рингишпил, Робин Худ, ден и ноќ, сонце и месечина, средношколците од „Димитар Влахов“ годинава се одлучија за разиграни кактуси. Традиционално и оваа година нашето училиште зема учество на Струмичкиот карневал. Оваа година ќе ја подготвуваме, во моментот ја спремаме на маската разиграни кактуси. Кактусот како инспирација оваа година го одбравме со цел да символизираме истрајноста, упорноста на кактусот како растение, а тоа да го преточиме всушност и во традицијата и истрајноста на Струмичкиот карневал. Така, колку време еве се подготвувате за маската? Па веќе колку месеци, половина некаде се подготвуваме. Средното општинско училиште „Димитар Влахов“ од Струмица досега има учествувано на повеќе карневали низ земјава и странство. Во моментов група ученици со своите професори се гости на карневалот во Птуј, Словенија. Многу пати до сега, веќе повеќе години наназад учествуваме во повеќе, имаме повеќе настапи во Македонија и надвор од државата. Сме учествувале на карневали повеќе пати во Перник, во Бугарија, на Брач, во Хрватска, во Риека сме имале настапи, во Будва. Така да и оваа година, еве, во моментот престојува наша група во Птуј во Словенија. Бевме поканети и таму имаме сега претставници кои отидоа на тамошниот карневал. Се надевам дека тоа нема да запре до тука и понатаму ќе ни претстојат и нови гостувања, каде што и оваа маска овогодишната ќе може да ја прикажеме и да ја презентираме на пошироката јавност и надвор од Македонија. Сите маски на Средното училиште „Димитар Влахов“ се работени со многу труд и љубов, па велат дека со нови идеи и предизвици ќе ја продолжат традицијата за учество на Струмичкиот карневал.